vez você vê a esposa vindo, diz que tu és lá, show da casa, ó. Eu não sei se você está fazendo isso. Много беа сръцки, сите се стикаат со мене, ми изпотија. Джабе се тушира! Не е джабе! Како ме не е джабе? Две недели помини, сега да се бајам и пак ништо не пак се изпотив. Джабе се бајам. Бега е! Тука, е, веќе стибаме во главата. Е, шире, тука. Тука, по- чекай, пази, не гаси светло. Е, тука, пиши. Треба да ти се потрачам. Пиши ми поздрав до Тео. Ме не сме ми искаташ. Добар си. Чека да пата, чека. Абе се суши ова? Се суши, да. Абе чека, се суши ова. Пуштај.